Осомничени се 34 физички лица за несреќата во Кочани во која загинаа 59 лица, од кои шест деца. Сите осомничени се обезбедени, истакна денеска на прес државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски. Сите лица од 2012 до 2025 година заеднички воопшто не постапиле според прописите за мерки за заштита и со тоа предизвикале опасност за животот и телото на луѓето. Верижните пропусти и незаконити дејствија на одговорните и службените лица довеле до тоа да при користење на пиротехничките средства на 16.3.2025 година за време на настапот на музичката група ДНК во кабаре клуб Пулс во Кочани биде предизвикан пожар во кој настапила смрт на 59 лица, меѓу кои шест деца, а биле повредени уште 197 лица, од кои 25 деца. Доколку се обезбедат докази во истрагата, ќе бидат опфатени и други засега неутврдени лица, кои иако биле свесни дека поради нивното сторување или несторување може да настапи штетна последица, се согласиле со нејзиното настапување и придонеле за катастрофалниот исход. Лицата, како што информира Коцевски, се сомничат за кривично дело за кое е предвидена казна од најмалку 3 години до најмногу 20 години. Ова е само почеток на истрагата и престои обемна истражна постапка во рамките на која ќе треба да се приберат голем број на докази, ќе се проверат, ќе се превземат истражни дејствија и ветив дека истрагата ќе биде брза и ефикасна и со тоа апелирам до сите да бидат воздржани и смирени со тоа што ќе им се даде простор и на истражните органи да сепак квалитетно ја завршат истрагата. Ќе напоменам и тоа дека ова што денеска го истакнав е само основните работи за кои што се води истрагата. Некои посебни детали во однос на наредбата за истрага, јавното обвинителство не може да соопштува. Јавното обвинителство не може да соопштува ни кои докази се прибрани, ни содржината на докази. Јавното обвинителство не може да соопштува искази на осомничени или евентуално сведоци. Со завршување на истрагата ќе се разјаснат сите околности и факти за причината за пожарот, кој го предизвикал, начинот на предизвикување и со кое пиротехничко средство, изјави Коцевски.